Без малку целосна реализација на јавните набавки од сите општини во земјава, истите комплетно финансирани од Агенцијата за финансирање на земјоделството и руралниот развој, тврди денеска директорот на агенцијата Никица Бачовски. Можам да кажам дека степенот на искористеност, сега не би навлегувал точно во проценти, меѓутоа е доста добар. Крајот на годината ние го обележавме со некои си 7-8 милиони евра исплатени пари спрема општините, останува исто во 2021 да продолжиме во исто темпо, така да сите проекти кои што ги кажавме, 200, ќе бидат исплатени на време, а очекуваме дека и во наредната година ќе може да објавиме следен повик на кој што општините повторно ќе се јават со нови проекти. Дали има и ако има, кои се проблематични проекти за финансирање? Проблематични проекти нема. Нормално, динамиката на изведувачите секаде е различна. Живееме во години, во време кога и пандемијата си го направи своето, меѓутоа јас сум задоволен од таму каде што одам, гледам дека динамиката на изведба е добра, а динамиката на исплата од страна на агенцијата на средствата кои што се наша обврска, нормално ќе го следи тој процес. Останува оптимизмот од агенцијата дека и оваа, како и ланската година, билансот за исплата на пристигнатите општински проекти ќе биде позитивен. Тоа значи, како минатогодишните 8 милиони евра и годинава да се реализираат со позитивен скор од идентична, а по можност, доколку ковид условите го овозможат тоа, и поголема сума за исплата на општините.